Добро вечер за Борислав Крмов, пратеник од Левица. Добро вечер. Добре дојдовте во Вестите. Благодарам на поканата. Левица излезе со барања до сите граѓани на Македонија да се поништи пописот со слоган «Не отворам врата». Има неколку причини, меѓу кои правната недореченост на законот за попис, како и политичкиот договор, како велите вие, за фингирани резултати. Но знаете дека е казниво по закон, кривично дело е да се врши влијание кога станува збор за пописот. Зашто ме прашувате конкретно за неотворањето врата? Значи, ние се повикуваме на член 26 од Уставот на Република Македонија, со кој што се гарантира неповредливоста на домот. Тоа значи дека вие во вашиот дом можете да одберете да не отворите врата на никого и единствен начин некој да влезе во вашиот дом против вашата волја е со судски налог, а ако има некој сумневање за вршење кривично дело или за планирање на кривично дело. И толку. Значи, за пописот може да се отвори врата? Од 1 април до 21 април граѓаните можат слободно да не отварат врата на попишувачите. Но со ова ви велам дека се врши влијание од ваша страна. Не, ние ги информираме врз пописот, ние ги информираме да не се отвара врата и со тоа е кривично дело. Консултирав и правници. А велите фингирани резултати, односно договор меѓу политичките партии. Се сомневате дека ќе има фингирани меѓу резултати? Меѓу СДСМ и ДУИДА. Да, какви? Значи, ние и претходно објаснивме, малку е... Некакви ќе бидат резултатите? Ќе има колку албанци, колку македонци? Ние се сомневаме дека ќе има изместување на соодносот со меѓу албанците и меѓу македонците. Што значи со тенденција прецизно? На спуштање на македонскиот народ што пониско и се сомневаме дека за прв пат ќе биде внесено и бугарско младсинство, онака, у доста голем процент. Вас што ви пречи ако има бугарско младсинство? Нас не ни пречи ништо, ама како да ви кажам, во оваква ситуација, кога го имаме конфликтот со Бугарија, сите овие работи стануваат многу опасни, исто како еве, одскоро имаме нели и телевизија тука, телевизија мислам дека почна да зрачи бугарска и тоа. Да, секако тоа не е никаков проблем, ама не сега, не во овој момент кога сме најбрутално оценети од нашиот источен сосед. Нема логика заради тоа што тие не признаваат дека тука има македонци, сметаат дека се сите бугари. Да. И нема логика воопшто да има бугари во графа на нивна логика. Но кои се вашите докази дека ќе има фингирани резултати? Помалку македонци, а повеќе албанци? Значи, ние немаме конкретни докази, ама од луѓе кои што се вклучени во процесот, имаме анонимни дојави, тоа апсолутно да. Да, мислам и целиот закон кој ќе го погледнете има толку многу недоречености што апсолутно не може тоа да е случајно, значи тие недоречености се намерно оставени за да бидат подоцна искористени. Делите немате докази, но имате одговорност како политичари, без докази сега, да тврдите нешто од анонимни дојавувачи. Па добро, не сме на суд, не мора. Не сме на суд, ве прашувам. Не се разбира. Не, како да ви кажам, значи ако овој закон беше по сите европски и светски стандарди, апсолутно немаше да има никаков проблем да биде донесен консензуално, цел парламент да гласеше за него, може 120 пратеника да крене. Вие верувате ли во Евростат? Да. Ако верувате, зошто не би верувале кога излегува со сообщение и соопштија, изјавија дека немаат никакви дилеми, дека се почитувани стандардите и компатибилни со нивните? Ја убаво ја прочитав изјавата од Евростат и ќе ви кажам, тоа сега заборив на кој медиум беше, мислам дека тоа беше од новинарот беше заклучокот излечен дека е во согласност. Значи, нивната изјава значеше вака, вика, аспектите од македонскиот закон во повеќето аспекти со препораките од Евростат се широко поврзани со релевантните значи аспекти. И потоа вика, нагласуваат дека не Македонија всушност не е обврзана да ги следи нивните овај стандарди. Што значи тоа? Значи ако не ги следи, ако не сме обврзани, не мора. Се широко поврзани. Ама широко поврзани не значи во согласност. Значи никаде во Евростат немаме препорака трето лице да може да дава податоци за друго лице. Збориме за лични податоци. Но не излегуваат дека има попис со матичен број. Врзан подпис. Понатаму недефинирани дефиниции како таа што ја спомнав за место на живење. Место на живење нема во Евростат. Такво нешто неодредено што мислиме ние баш дека е како отвор оставено за ова. Така да, како да ви кажам, зборовите во согласност ги почитува стандардите никаде не почитуваат. И мислам може скоро се да се толкува дека е широко поврзано така.
кога не излегле со соопштение дека не е компатибилно, не ги задоволува, не ги почитува стандардите, јасно е дека ги почитува. Околу пандемија, да, околу пандемијата. Може само кратко коментар. Да, значи, да. Евростат на крај крајава не се они врзани на нас да ни прават попис. Затоа меѓу другото и стои тоа вика не сме, нели, Македонија, Република Македонија не е врзана да ги следи нашите стандарди. Значи ние ако тука сме решени да правиме фалсификати и глупости, тоа се и политички организации, не можат они туку така да излезат, ама ви викам, ако убаво се чита, никаде нема во согласност, никаде нема ги почитува стандардите, вика само широко поврзани. Вие со таа дупка, да речеме, 20% што ништо не почитувате стандарди, може без проблем да направите фалсификат, што ако широко сте поврзани со 80%. Не разбирам, но фалсификат се при многу тешки зборови од еден подустата на еден политичар. Тешко време дојде. Да, и со леснотија може да се кажуваат зборовите. Пандемија, велите дека со оглед на тоа што има пандемија, стравувате за животите на граѓаните. Но има комисија за заразни болести. Па тие и донесуваат одлуке, од вечерва започнува полициски час. Може да и да го поништат пописот, доколку сметаат дека е опасно да се спроведува. Да, но очигледно дека не верувате во таа комисија. Дека таа комисија повеќе делува политички него што делува стручно. Така да, како да ви кажам, некои го споредува еве со изборите. Ама за време на изборите не имаме гласање само на дел од полнолетното население кој што гласа краток момент, влегува, гласа, излегува. Тука ќе имаме попишувачи кои што ќе се задржува до домакинствата 20-30 минути, може би и нагоре, и тука ќе се работи за целото население. Значи, ризиците за избори у ковид криза и ризиците попис у ковид криза се многу различни, многу се поголеми, да. Добро, има и пописи низ другите земји во светот, стравуваат и тие стравуваат, но попис мора да се направи после 20 години. Тоа се аргументите да, и на да, попис мора да се власта направи, зошто да не се и направи на наредната година. Завод. Веќе ќе имаме и огромен дел од населението вакцинирано. Која година? 2022. Значи, наредната година за 12 месеци. Нели треба со единица да започнува годината? Да, ама ако огромен дел држави го одложи, тоа значи во вонредни ситуации може без проблем да се одложи. Значи, работата е некој не само да се одложи, туку и да се спреми нов закон со многу подобра методологија кој што ќе биде консензуално донесен. Консензуално во оваа држава е многу тешко било што да се донесе тешко, и сами сте свесни. Да, ама мора да работиме на тоа, не можеме да. Да. Добро. Јас ви благодарам што бевте гостин. Борислав Крмов, благодарам, пратеник на Левица.